После низата настапи во Риека, Загреб, Пула, виничкиот црковен хор „Свети Јован Кукузел“ синоќ одржа концерт и за својата домашна публика. Под диригентската палка на Игор Насев, членовите на хорот ја воодушевија публиката со изборот на репертоарот од духовна музика, како и со повеќе композиции од македонски автори Тодор Скаловски, Атанас Бадев, Драган Шуплевски, како и од рускиот композитор Архангелски. Значи, работиме континуирано, а минатата година и оваа година имавме неколку настапи во Република Хрватска, во Риека, Загреб, Пула, каде што бевме одлично прифатени и од нашите иселеници и од тамошните луѓе. Можам да кажам дека не остана незабележано, така да имаме покана веќе сега во ноември месец, ќе гостуваме на хорот Брајша, кој е најпознатиот хор на Истра, во Пула, на Светски собир на хорот. Специјален гости на вечерта беше младата и надежна солистка, ученик во Средното музичко училиште во Штип, Марија Георгиевска, која настапи со Аве Марија од Јохан Себастијан Бах. Црковниот хор „Свети Јован Кукузел“ е основан 2000 година и оттогаш со мали прекини е во континуиран подем кој се потврдува со низата гостувања кај нас, но и надвор од државата.